Како глобален лидер во мотосветот, Хонда за EICMA подготви плејада новитети. Со лансирањето на адутот CBR 500 R4, чиј мотор испалува 80 коњски сили, ја редефинира класата спортски модели од 500 кубни сантиметри. Новост е и воведувањето на и-клач автоматиката, која со комбинација на системот за брза измена на степените на пренос и трансмисијата со двојна спојка овозможува едноставно тргнување и запирање. Достапна е и кај обновениот CB 750 Hornet, чиј секојдневна управливост, премиум детали и звук ќе измамат насмевка на секој возач. Потполно новиот CB 1000F ги спојува класичниот стил од 80-тите со модерната Fireblade сила. Скриена зад безвременскиот дизајн и непогрешливиот ретро шарм, најсовремената технологија му дава 122 коњски сили и тоа за само 12.000 евра. Иако во ознаката малку се разликува, CB 1000 GT е спортско-туристички моторцикл од следната генерација, направен за возачи кои бараат удобност на долги релации и вистински перформанси. Ги комбинира напредната аеродинамика, ергономијата и премиум електронските системи во урамнотежен пакет кој плени со своите 150 коњски сили, подготвени за линеарна испорака. Како ќе изгледа иднината, Хонда покажа со концептниот V3 R 900 и компресор и првиот електричен моторцикл на марката.